На последната пресконференција, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски се изјасни со личен став во врска со општина Велес и медицинската помош која овој град ја добива од државата, како една од најзагрозените општини погодени од корона кризата. Тој информираше за анализата на податоци од последниот попис на населението и го искажа својот став дека Велес е направено исклучен од општините кои се најзагрозени и кои имаат привилегија да добијат повеќе помош од државата во вид на медицинска заштитна опрема. Јас правев анализа утрово на податоците од последниот попис на населението и сакам да го искажам мојот став дека Велес неправедно е исклучен од општините кои се најзагрозени, кои имаат привилегија да добијат повеќе помош од државата во вид на медицинска заштитна опрема. Градоначалникот додаде дека според направените анализи Велес е на четвртото место кој има 1,25 заболени на 1000 жители. Ако се направат анализи на податоците, колку имаат општините жители на последниот попис и колку има заболени, Велес се наоѓа на четврто место, после Куманово, кој има 3,64 заболени на 1000 жители, Дебар на второ со 2,61, Прилеп на трето со 1,91, Велес е на четврто со 1,25, па потоа е Струга со 0,10, Скопје со 0,09 или 0,01, така ќе дојде, 0,097 и Тетово со 0,088. Иако државата не укажува доволна медицинска опрема, општина Велес сепак успешно обезбедува средства кои се најпотребни на здравствените установи за војување со овој невидлив непријател ковид-19. Во оваа мисија олеснуваат секојдневните донации, чие складилиште се просториите на училишниот дом Лазар Лазаревски.